Браќа Македонци, браќа христијани, од името на Патриотскиот институт Гоце Делчев при ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци, по повод чествувањето на светите просветителски браќа Свети Кирил и Методиј, па род Македонци од Солун, од татко Лав и мајка Марија, македонски благородници, официјално жители на Византија, а неофицијално жители на Второто македонско царство, така наречено Византија. Ја испраќаме следната порака. Браќа Солунци, творци на третото македонско писмо, Глаголицата, која што беше како основа за Свети Климентовото четврто македонско писмо, Кирилицата. Браќа Солунци, денес живееме во многу парадоксално време. Денес на овие европски неандерталци ни Диоген не може да им го најде крајот. Диоген да живееше во оваа време, верувам дека ќе експлодираше во бурето. Неговиот парадокс со свеќа денски да бара луѓе, за овие денес е детска игра. Овие денес европски чеда на пештерскиот писмен израз не негираат нас Македонците, дека немаме писменост, дека таа била бугарска. Не негираат нас Македонците, кои створивме четири писма: старомакедонското или познато како демотско писмо, коине, која е основа и за латинското, глаголицата и на крајот кирилицата. Зарем има поголем парадокс од овој? Описменивме скоро цел свет, а тие сѐ уште ни го негираат нашиот цивилизациски допринос за разбирање и допишување помеѓу народите. Но, браќа Солунци, Македонци по род, свети браќа Кирил и Методиј, бидете спокојни. Ние, вашите потомци од родот македонски, ќе ја одбраниме вашата света работа, како и на оние пред вас и после вас, кои ствараа писма пред се за пошироките народни маси. За многу години овој просветителски празник Свети Кирил и Методиј. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.